би сакал да ве информирам дека Општина Аеродром потпиша договор за јавно-приватно партнерство за изградба на спортски тениски центар. Договорот е потпишан со приватната компанија Спортски тениски центар Скопје. Овој проект треба да се реализира во наредните 3 години. Очекуваме да отпочнеме со реализација на почетокот на 2017 година. Содржи осум тениски терени, од кои едниот тениски терен ќе биде со трибини. Инаку целокупниот спортски комплекс ќе има и компатибилни содржини, игротеки, кафичи, супермаркети. Практично целокупната инвестиција би чинела повеќе од 2 милиони денари. Овој прекрасен проект ќе биде изграден во непосредна близина на спортскиот центар Јане Сандански, на местото кое што денес може да се каже дека е во една лоша состојба. Практично ќе се облагороди целокупниот простор во тој дел на општината и граѓаните ќе добијат еден прекрасен спортски центар на кој што ќе се организираат меѓународни натпревари, ќе имаат можност жителите на општина Аеродром да ги следат тие меѓународни натпревари и за сите дечиња од основните училишта во општина Аеродром ќе се организираат два пати годишно турнири во тенис. Ќе биде исто така и еден ден во неделата обезбеден за бесплатно користење на еден од терените во спортскиот тениски центар за сите жители на општина Аеродром кои ќе имаат желба да играат на тие терени. Би сакал да истакнам дека општина Аеродром ќе продолжи со ваквиот тип на инвестиции преку јавно-приватно партнерство да работи во иднина. Јас се надевам дека овој проект ќе заврши успешно во интерес на сите жители на општина Аеродром. Би сакал уште еднаш да се заблагодарам на Владата на Република Македонија, која што ни дава перманентна поддршка во реализација на ваков тип на проекти и се надевам дека таа поддршка ќе ја имаме и во иднина.